Светата великомаченичка Екатерина, ќерка на царот Конста, по смртта на татко и живееше со својата мајка во Александрија. Мајка и беше постојана христијанка, која што преку својот духовен отец ја приведе кон Христовата вера и Екатерина. Во едно видение Света Екатерина прими прстен од самиот Господ Исус во знак на веритба со него. Тој прстен до ден денес стои на незината рака. Екатерина беше многу надарена и добро школувана во грчката филозофија, медицината, реториката и логиката, а притоа беше и необично убава. Кога злочестивиот цар Максимијан им принесуваше самиот жртви на идолите и им наредуваше на другите да го вршат истото, света Екатерина смело излезе пред царот и ја изобличи неговата идолопоклоничка заблуда. Кога виде царот дека е посилна од него во мудроста и во знаењето, повика 50-мина најмудри луѓе за да се препираат со неа за верата и да ја посрамат. Но Екатерина ги надмудри нив и ги посрами. Раздијарениот цар нареди сите 50-мина мудреци да се изгорат во оган. По молитвите на светата Екатерина, овие мудреци сите пред смртта го исповедаа името Христово и се објавија себе си за христијани. Кога оваа маченичка беше во затворот, го приведе кон верата војводата Порфири со 20 војници, а ја обрати кон Христа и самата царица Августа Василиса. Сите пострадаа за Христа. Примачењето на света Екатерина и се јави ангел Божи, го запре и го искрши тркалото на кое беше мачена. А потоа и се јави самиот Господ Христос и ја утеши. После многу мачења, ја убија со меч во незината 18-та година, на 24 ноември 310-та година. Од незиното тело истече млеко наместо крв. Чудотворните мошти на света Екатерина почиваат на Синај. Господе Исусе Христе, Сине Божи, по молитвите на светата великомаченичка Екатерина, помилине и спасине. Амин.